и стружанецот Климент Ристовски, четврти судија кичевецот Маријан Стојановски. Цветковиќ, одново топка по десната страна за Закариќ, еден на еден против Мирчевски и понатаму Закариќ, опасна топка и рано водство на Вардар, уште на почетокот на третата минута со погодокот на Стефан Цветковиќ, Вардар тргнува шампионски во овој натпревар што може да му ја донесе 12-тата ѕвездичка во историјата. Неснаодливост на Силекс уште во првата посериозна Вардарова акција по десната страна и Стефан Цветковиќ го постигнува неговиот осми погодок. Бутуровиќ. Невнимание на Николовски, му ја предаде топката на Маневски. Сега Николов, непријатен центаршут, пак Цветковиќ и пенал за Вардар. Во 15-тата минута Бавто покажува на белата точка, жолт картон за Бутуровиќ. Да, во продолжението, штом топката станува активна при изведувањето на ударот од белата точка. Закариќ, 2 спрема 0, 17-та минута. Асистенција и гол на Закариќ за 2 спрема 0 за Вардарци по нешто повеќе од третина од првото полувреме. За Горан Закариќ, 10-ти погодок. Втор. Виде Бавто дека топката е нерегуларно поставена. Еве го Мирчевски, топката на подалечната страна и 2 спрема 1. Силекс се враќа во натпреварот. Убав погодок на Бутуровиќ. Остана централниот дефанзивец на Силекс. Небранет, обично е закана за противничките.